Голем поздрав до сите. И ово видео е специјално за тебе, Думбо, да видиш како се вози на селце. Минута 40. Минута 55 бевме, брат. Не си играј играчки. И то беше тикници на колена и во комфорт зона сега ќе возам и да видиш колку сум пред тебе, далеко, далеко пред тебе. Уживај бате во видеото, специјално за тебе ова. И седувам од кацика. Значи ова видео не е за големата публика, него е специјално за тебе, Думбал. Да видиш како се вози на селце. И стариот не е возено. Абе, сите возе со стариот, сите се забавувавте. Никој не пајджаше тогаш. Се стариот не вози, сите кој пајджа, кој екипи нема, возачи снима. Значи стариот ќе се врати за брзо време. Дај го спасоне го. Да се врата. Не, дај Господ да има нови байкери, млади во град Прилеп, како што вчера што ги сретнав, дечината златни. Ајде Боже помаши. Фала ти Господе. Ептин убав ден денеска. Денеска е понеделник. Опа. Ајде видиме ше ба. Што стапче обричим. Опа. Опа, опа. Ој ке. Ој ке се подстрели. Значи, денеска возиме рейсмонт специјално за Думбалето. Думбале, овде бате, мал се качиме. Лупа, лупа, лупа. Маша, одавде улам, не знам зашто, но од страх. Се Дай се сигурно. Заборај спешалайзо да го средам. Дай бок ми ова падне. Чекавате. Ебе глуп која линија е вода. Ева ти глупи бе брати, ти че ми кажеш мене ли ните. Но нормален си бе брати, ей, ей! Треба вурни бе те за мене, вурни! Дивол де кочен. Уа си то! Дали си ти? Салам! Овде високливо. Но се разбираме. Еле другар, каков спуст сум правил за тебе, ей. Специален поздрав. Од мене до тебе. Ти ќе ми кажеш мене. Баби жаби, а? Fuck yeah! Е тоа е, драги гледачи. Ова е специјално за Думбал. Думбал специјално за тебе беше ова. И немој да ми јаиш лајна дека си близко до мене. По 8 години минимум можеш да сонуваш дека си близо старија. Иначе немојте, немојте, немојте. Те сакам срце моје многу и те поздравам што ги гледал најлјубен за ти прв че огледаш, а публика порака муху. Море шур. Без штитници на колена, без опрема, специализето спијаше на селце треба. Леле, каков спустеј, уху! Ајде, поздрави се на Иво и секој добро и сите ве сакам и вие педерите. Сите ве сакам. Fuck yeah! И повторно сам. Чекам да се раздани за да излезам, воздух да ме фати малку, јас со точако да посетам на некој места кај што сум бил и сум направил многу добри времена.